ovako nešto ne sam vidjel, da bi kažem pravo. Mi to sam patoval, isto tako su avion na drugi aerodrom, mi se čini deka, barem u Jugoslaviji je pouredeno i po dobro organizirano izdavanje to na bagažu ti privaja. Isto se razvio. Благодарам. Примети други некои на аеродром, какви услуги им нуди на патниците? Па ми се чини дека тука ова ресторанов и овие други помошни услуги што се нудат на патниците исто така не се на доволно ниво. Би требало да се направи во тој смисол нешто повеќе. Информации има? Има, јас мислам дека и аеродромската зграда е за никад. И што да речам? Што и недостига? Недостига многу нешто. Недостига прво хол голем. Недостига примен на багаж, недостига мерење. Исто така на вагите таму се ствара гужва и така. Ситни работи, печат? И тие, административните работи исто така. Се чека долго време. Информација, вие сте тука, не ви пречи толку. Меѓутоа, за оние што доаѓаат тука, каде мислат, може да се информираат шалтери? И па тоа е оно што мислам дека шалтери не постојат, така речи. И сите информации што може да се добијат тука, кај што се мерат багажот. А ја мислам дека треба да постои шалтер за информации и да се упатуват патниците. Мислам да се информираат оно што барат. Па тоа се мање аеродроми кои имају мање сообраќаја у Југославија. Нешто средне. Тоа би била и оценката. Па кажам, нека средна оцена. Да ви кажам искрено, моментално Скопскиот аеродром во однос на опременост, на опрема, е после Белград и Загреб еден од најопремените аеродроми во Југославија. Затоа што ние имаме моментално опрема и за прихваќање на DC-10 и за сите типови на авиони кои што слетуваат и полетуваат од Скопје, така да се вбројуваме во еден од најмодернизираните аеродроми во Југославија. Ако споредуваме некој аеродром кој е по фреквенција сличен на Скопскиот аеродром, тоа би можеле по бројот на патниците, тоа би можеле да го вбројиме во еден вид на аеродроми како што е Лјубјанскиот и Сараевскиот аеродром. Дури мислам дека Сараевскиот аеродром има помал број на патници отколку Скопскиот, но за жал не ги пружа потребните услови за работа и за прихват на истите тие патници. Колку се патниците задоволни од сервисот аеродромски кој пружа аеродромот, може да се види од самиот објект пристанична зграда. Се гледа под какви услови работиме и живееме ние, а и самите патници при неговото преминување и повраќање. Уреду. Вашиот дел, се извинувам, вашиот дел од работата е обично она што не се гледа во јавноста, меѓутоа е многу важна. И во тоа својство ве прашувам какви се можностите на Скопскиот аеродром во поглед на опрема, техника, безбедност? Па во однос на безбедност на сообраќајот, што е основна за нашата служба, е, можеме да видиме задоволни насупрот на она што го поседуваме као премасходно условите на работа во кои работиме, а што се многу назад и не се во корак со развојот на воздушниот сообраќај со кој ми манипулираме историја која го водиме. Нископскиот аеродром поминаа во минатата година околу 200.000 патници. Оние што патуваат почесто со авион, знаат многу добро каква ни е пристаништата зграда. Ние домашните толку сме свикнати на некои работи што тие воопшто не ни пречат. Дури не ги ни забележуваме, освен ако при дожливото време не ни капе вода од покривот директно на глава, како што доскоро се случуваше. Има и полошо. А што се однесува до врапчињата што слободно летаат во зградата, па зар тоа не е и симпатична гледка? Да, тоа е типично наша гледка, во наш простор, со наши луѓе, наши навики и наш менталитет. Но замислете како му е на патникот што доаѓа за прв пат овдека. Како впечаток за нас тој ќе понесе? Без шалтер за информации, без можност да се разбере со службениците на аеродромот, ако е странец, без можност да седне ако е пополнет ресторанот, без можност да телефонира во некое друго место, со мали изгледи да го паркира возилото ако доаѓа со кола и сака да си ја земе повраќањето од пат, со голем процент на веројатност, особено во вечерните часови багажот да му биде заменет или загубен, бидејќи тој овде се издава на начин што ретко каде може да се види. За сево ова се плаќа немала аеродромска такса, 50 динари за домашни и 150 динари за меѓународни линии, но произлегува дека кај нас се наплатува само тоа влегување во пристаништата зграда.
Сликата создадена на овој начин не само што е полоша од повеќето други аеродроми, таа е многу полоша од она што сме ние самите. Па сепак, ова го толерираме со години и сосема во наш југословенски стил очекуваме дека сите работи би се решиле со реконструкција на пристаништата зграда. Но дури и тука работите се одложуваат. Овдека би требало да се направи нешто по во смисла на тоа да издавањето на багажот биде на ниво, мислам, као што е на другите аеродроми, рецимо во Сплит и во други овие по туристички места. Постои студија за развој на воздушниот сообраќај кај нас и за пристаништната зграда на Скопскиот аеродром до 2010 година. Стартувавме доста амбициозно, меѓутоа што тоа е реализирано? Видите, со студијата за развој на воздушниот сообраќај во Социјалистичка Република Македонија, речено е да Скопскиот аеродром моментално биде на истата локација која што се наоѓа сега. Ние во 80-та година, поточно 45 дена, од 15 јули 80-та до 1 август истата година, влеговме во реконструкција на првата фаза на аеродромот. Во таа прва фаза, ние изградивме полетно-слетната патека, односно еден мал слој, кој што беше доста оштетено, го извадивме, а поставивме нов слој на полетно-слетната патека. Исто така, ги поправивме рулните патеки, кои што беа 12 метри, ги проширивме на 23 метри, кои што одговараат за прием и прихваќање на типот на авионот DC-10. Пилот сте и по природата на својата работа имате можност да споредувате, неограничени можности за споредба. Како во таа смисла го рангирате Скопскиот аеродром? Ја, Скопскиот аеродром е аеродром као сите остали аеродроми во земли. Осим една замерка, тоа е што су картама публицирани овие прилазна светла су као да јесу, а уствари на аеродрому их нема. И увек стои обавештение да светла не ради. И због тога што ова светла не раде, минимум е доста веќе. Меѓутоа, што со чекирањето тука ми е мислата? Што па, видите сега, да... она што го направивме, да кажам се, тогаш и пристаништата платформа ја проширивме. Направивме окретница до DC-10 на крајот од пистата на прак 16, за да може да прихваќаме од типот DC-10. А она останалото што остана, тоа е пристаништата зграда со лентите, магазинскиот простор, трафостаницата, настрешница за опрема. За реконструкција на втората фаза, ние имаме склучено договори со банките во Скопје за финансирање. Припремена ни е целата техничка документација. Меѓутоа, чекаме само согласност од Републиката и градот за реализирање на таа втора фаза, која што очекуваме дека ќе биде во најскоро време. Законот за реконструкција на работната организација Аеродром е донесен во декември 1981 година и со него се предвидуваат соодветно организација, модернизација на аеродромот. За таа цел се предвидуваат 60 милиони динари и не представува никаква пречка да можат тие средства да се користат. За каснењето, доста зошто се искористени тие средства, не ми е познато и не би требало да има никаква пречка. Во 9 месец 82 година организацијата Аеродром се обрати до нас за користење за средствата, со тоа да беше уплатена да достави соодветна документација, договори од обезбедување на кредити од банките, кои би требале да се достават на согласност до извршниот совет на Социјалистичка Република Македонија. Таквите договори се доставени на 10.1.1983 година, и тие се во фаза на доставување за давање согласот од извршниот совет. Што значи ова каснење? Ова каснење значи тоа да не ќе можат да се извршат во оној обем средствата, односно предвидените работи, бидејќи цените се движат
како што не е познато, значи и инфлаторните тенденции, така да со тие средства не ќе може да се изврши оној обем на работи како што беа предвидени со програмата, односно со законот. Беше најавено дека ќе се започне со работите 81-ва година. Не е направено ништо во текот на минатата година и макар што беа одобрени средства, од кои причини се пролонгираат работите? Па видите, ние... дека секој ден доцнење е практично загуба, финансиска мислам. Точно е тоа, меѓу тоа ние ипак мораме да чекаме една согласност од Република и од градот за финансирање, бидејќи конструкцијата за финансирање, учеството во финансирањето учествува 60% републиката, 40% градот. И ние чекаме на согласноста каде што треба да се реализират тие средства. Во меѓувреме да се префрлиме на она што е секојдневие ваше. Доставите се во улога на еден патник, доаѓаат веројатно нивни приметби. Приметби од нивна страна испатени на ваша адреса. Кои се тие? На што се однесува? Видите, има стварно доста објективни причини. Не се субјективни, него можам да потенцирам дека објективни причини да патниците стварно немаат еден комфор со оглед дека пристаништата зграда моментално ми е една од најлошите во земјата. Меѓутоа, на некој начин ги решаваме сите тие проблеми и потреби на патниците. Ние сега скоро време отворивме една продавница во која што се врши менјашка, менјашница, продажба на дневната штампа, цигари, сувенири и така натака. Исто така ние го решивме на некој начин до крајот на овој месец да поставиме една лента за прием на багажот од патниците на шалтерот и за отпремање до авион. А решавање на лентата за издавање на багажот ќе го регулираме со изградбата и реконструкцијата на самата пристанишна зграда. Најчести забелешки од страна на патниците доваѓаат на поврзан со аеродромот со телефон. Нема да се купи штампа. Тесна е пристанишната зграда. Нус просторите. Менувачница. Менувачница исто така нема. Во поново време сега е воспоставена. Вие како компанија, колку сте вие задоволни од тие аеродромски услуги? Од можностите што ви се дадени за работа тука? Ние како компанија поседуваме една просторија, негде од 15 квадратни метара. И сите тие активности наши ги обавуваме тука. Направени се нови шалтери, она што досега не беше направено, тоа е новина една. Се уште не се превземено и не се примени од нашите представници. Па од кој причини најверојатно ќе се произнесат нашите претпоставени? Ми чини дека се тесни. Они и немаме услови за работа во нив. Поврзани се телефонски или со интерфон, врска, што е битно во работењето? Телефонска врска нема, интерфон нема. Тоа е најпотребно за нас. Во моментов користиме еден шалтер, поточно го делиме заедно со јатовата служба. И во моменти кога се случува да имаме средба, односно полетување на двете компании во временски размак од еден час, најголем проблем е да тие заеднички работат на истиот тој шалтер. Тоа е проблемот земен гледано во моментот на отпремање на патниците, односно издавање на билети, доколку се јават патници без билети на аеродромот. И во тој поглед мислам дека може да се стори и да се најде начин за да се подобрат условите за работа на нашите службеници. Тоа веројатно е направено со новиот заход за нови шалтери. Во поново време, поточно месец-два, кон крајот на 82-а година, е припремен одреден простор за наменет за нашите служби. Кој прави тој простор? Тој простор што се нуди, поточно можам да кажам дека е метар на метар и пол. Вака естетски не е лошо направен, тој е прилично добро, но не пружа просторни можности за нормална работа на службеникот, поточно во периоди кога би требало да се врши примопредаја.
odnosno može bi pola čas ili najviše čas bi možel nekoj da izdrži, znate, no ostanalite potrebi koji se uvata oko uработenje to ne se kompletirani, to znači komunikacija da se ostanalite službi na aerodromu je nevozmožna faktički od toj prostor, kako i to što predstavnikot votekot na svojite работни обврски, односно текот на работното време околу обврските што ги има према авионот е принуден истовремено да излегува и на платформа, да контактира со посадата на авионот и да истите тие обврски ги обавува во што по-брз временски период, заради тоа што секој еден прихват на и отпрема на еден авион максимум е потребно, максимум дозволено време е 30 минути. За 30 минути би требало сите тие потреби да се обават, а истовремено да се стигне и на шалтер кај што би требало да се дадат информации на патниците, односно да се издадат билети. Ако го влегувате во аеродромската зграда, вие пред се со еден билет од одредена компанија, точно ако зборуваме за наша, од Динес Адриветромет, доколку сакате да добиете одредена информација конкретно за летот, вие обично се обраќате до представникот на таа компанија, кој што од билетот гласи на одредена компанија. И кога влегувате во оваа зграда, не можете да најдете никаде надпис каде би можеле правилно да се обратите до одреден службеник. Ние имаме служба за информации тука на аеродромот, али не е тоа посебно него наш самиот шалтер, каде што ипак патниците добиваат информации, а посебно некоја шалтер немаме, затоа што и нема потреба со оглед на оној интензитет на сообраќајот кој што го има Скопскиот аеродром. Да видиме каков е тој интензитет, колку? Тој интензитет моментално имаме околу 45 редовни авиони неделно, кои слетуваат и полетуваат од Скопскиот аеродром. Меѓутоа, во сезоната имаме и над 50 авиони, не рачунајќи ги чартер летовите, кои што се, тие не се редовни, него према потреба. Имаме доста и карго летови, тоа е за превоз на стока, од нашата република и за нашата република. За стокојот прихват на стоката немаме никакви услови. Можете да се уверите сами да видите. Робата на нас не стои надвор, на колици или на бетон, и по дожд, и по сонце, така да немаме услов воопшто кај да складиштиме. А доходовно е? Доходовно е, една од најдоходовните грани сега во овој момент е во јат. Меѓутоа имате проблеми со ова, кои конкретно? Па, да го илустрираме и со примери, може ли? Тоа. Па имаме, сима догодено да ни се оштети роба. За илустрација би навел само, со жито Лјубљана, микронот прилеп, исто така ни има вратен комплет пратка една на електромотори. Македонија размислува за извоз на храна, ке мора да се успостават трансфери брзи за во земја и надвор од земјата. Како се вкупувате во тоа со оглед на можностите што ги имате сега и што не се големи? Ние имаме доста и сега моментално, иако таков ни е просторот магазински, кај што немаме доволен простор, условите се стварно многу се минимални, ние доста вршиме извоз од Скопје, односно од цела Македонија, за странство и за сите делови во Југославија. Меѓутоа, со изгледба, како што реков, со овој новиот магазински простор, веруваме дека ќе можеме да извршиме најмалку два авиона, транспортни авиона, да превезуваме стока од Скопје во сите аеродроми во Југославија, па и во странство. Но видите, Скопскиот аеродром во последниве години се повеќе, земајќи во обзир одалеченоста на нашиот центар републички од другите републички центри и најповеќе тоа што поврзаноста со другите републички центри е многу лоша, изузимајќи го Белград, како наш
сојузен центар, кај што има и автобуски и железнички сообраќај, прилично е добро поврзан, али ако вземеме овие други аеродроми, како Сараево, Марибор, Лјубљана, Загреб, се повеќе тоа е присутен воздушниот сообраќај, за кој служи како една од најбрзите и најекономичните комуникации меѓу тие центри. Патникот е запостовен, најзапостовен на нашиот аеродром, се добил спечеток и вие тука го платите преступниците. Ние што можеме да сториме, ние како компанија се трудиме да дадеме максимално во нашите можности, со нашите можности максимално добра услуга за патниците и мислиме за сега дека го тоа постигнуваме, што се однесува до прихватот на патникот во нашите авиони како и во нашите представништва. Се ова се честите по последни за оние проблеми што не се по ваша вина исти направени, веројатно доаѓа стигнати жалби. Тука ние многу малку можеме да сториме заради тоа што во овој случај аеродромите се тие, не зборувам само за Скопски аеродром, него за Југославија, како и во светот, аеродроми се тие кои први го прифаќаа нашиот патник и тука во тој простор може би патникот и поминува просечно во годината, велам во годината просечно, ако земе година, ако мерило на еден временски период, најповеќе време. С обзир на временските услови кои се во текот на зимскиот период најкарактеристични каснења на авионите. Така да, оно што го велам дека најголемиот временски период патникот го поминува на аеродромот, може да каже дека тука фактички и треба да му се пружи најдобри услови за престој. Да се вратиме текот на Скопскиот аеродром, што е оно што му не достига? Верувајте ми, имало многу мачни ситуации, јас 3 години бев представник на тој аеродром. Во смисло представник на нашата компанија и бев сведок на многу мачни ситуации кога несватливо, непоимливо за услови во кои живееме, услови во кои се развива овој воздушен сообраќај и несватливо за многу патници кои барем оние што барем повеќе од 2 пати патувале, да се сретна со момент еден таков да не може да се јави до својата работна организација или дома, дека не може да стаса денеска, утре и така. Доста го критикував на аеродромот Скопски, има ли нешто друго да се каже на крај за него? Јас сметам ова што го реков дека не е злонамерна критика, тоа не би требало да представува критика, тоа се недостатоци кои се присутни. Треба да кажеме дека аеродромската служба во условите во кои постои работи, нормално дека се сретнува со проблеми кои ги решава на најсоодветен начин во овие услови и дека многу сторила да се во такви услови снајде, да тоа сето го обавува, имајќи го во предвид бројот на патниците кои од Скопје и до Скопје долетале. Што ќе го покретите вашето говорење? Ние како компанија немаме одредена приметба, односно сме благодарни на тоа што нашите авиони многу ретко каснат од причина на неадекватен прихват и отпрема на авионите. Дека се случило, не велам дека не се случило каснање, но во целина ние земено во југословенски рамки Скопскиот аеродром минатата година го сметавме како аеродром кој имаше со кои најмалку проблеми имаме во тој поглед околу каснењето на авионите од причина на аеродрома. Со реновината, односно новата писта и платформа и рулните стази имаме сепак една добра можност за прихват на нашите авиони. Би требале да имаме погоди и по комотни простори, некои по безбедни средства кои, реков се, применуваат во светот и на некои поголеми аеродроми кои во нашата држава дека. Ова модернизација за која зборувате е веројатно гаранција за побезбеден сообраќај и посовремен крајна линија. Па секако, секоја модернизација носи своји добри особини, ел? Ми очекуваме исто добри услови за работа, средства со кои ќе можеме да стапиме и да се уврстиме у оние контрол летења како што се, рецимо, на запад, кај што човечкиот фактор нема да биде главен
kao kaj nas što je svega, tamo se raboti na kompjuterski sistem, dok kaj nas nasuprot svega se ušte kao čovečki faktor igra glavna uloga koji od nekoj daden moment može i da zataje, jel čovjek može što da... Što je investirano veke u rekonstrukciju cijata na aerodromu? Što ti je sredstvo vi je gledate kako je efektuiranje, mislim efekti, što direktno se povrzani sa vašeg službom? Pa upoznajeni smo sa to da je investirano, napraveni se sredstva, to je sletni sistemi i onda prirodni svetla koji će gi smalat minimumite na naši aerodrom i koji se će gi podobrat uslovite za letanje, to u odnos na sami od vazdušni saobraćaj, dok u odnos na opremenost, na sistemot, na kontrola na letanje, to koliko smo upoznajeni, ne se tije sredstva nameniti za to, a već mi je od drugi... Kada ste tu jugoslovenski teram, ti u toj pogled? Pa dosta sme nazad, rekov, ali na poprašeno bezbednost sme tuka negde pred vrf, na sami od sama ta kontrola u SFRJ. Na Skopski aerodrom može da sletat siti avioni u tipot na DC-9 i ta kategorija i čak i kategorija na tip na DC-10, međutoa su restrikcija na poletanje su puna opterećenja jer kaj nas ušte pistata ne je dovoljno dolga koja zahteva posebna dužina preko 3000 metri i posebni postavljena na posebni uređaj u produžetak na pista da bi ti avioni koji se su visoka kategorija na automatizacije na poletovanje bi koristile to i bezvedno poletovale. Da li se slučava da ne zaopikoluva nekoj avioni od ovije pričini? Pa se slučava jer nema me tija rekao uređaj i sredstva, a koga bi se to postavilo, mislim i Republikata i same to predprijatije i grad bi imalo korist od tija finansijskih sredstva koji se konvertibilni valuti, znači za tija tehnički sletanja, koji u ovom momentu bi stvarno, ja mislim, dosta doprinulo na stabilizacijama naša, na lečenje na vas, stabilizacija naša. Da li se razmisluva za ponuda za tako narečeni tehnički sletovanja? Vodnost na tehnički sletovanje nije nam isprateno do site kompanije vo svetot, baranje da možnost je Skopskiot aerodrom za sletovanje, odnosno za prijem na gorivo i produžuvanje do Bliskiot istok ili за Африка и така натак. Меѓутоа, со оглед дека кај нас моментално е криза на гориво, на керозин, ние мораме да се откажуваме од некој летој, бидејќи овеќе 20 дена ние немаме моментално гориво на Скопскиот аеродром. Таа е моменталната ситуација. Колку такви летови имавте во последните 5 години, да кажам? Ние такви летови во последните 5 години, нарочито пред 5 години имавме доста од Холандија кои што идеа за Блиски исток. Меѓутоа тие се намалуваа се помалку и помалку со оглед дека настапуваше онаа криза, реков, на гориво и некои компании лета за Белград, каде што од таму взимаа гориво и продолжуваа. Инсистирам на ова прашање затоа што тука се очигледно крие и известна резерва на девизи, прилип на девизи што би можел да се оствари на Скопските. Меѓутоа ние имаме доста технички слетувања, нарочито мали авиони кои што идат за Грчка и на Блиски исток, кои што примаат гориво и продолжуваат повторно. Имаме, не можам точно да ви кажам бројот, меѓутоа има доста такви авиони. Се потпирате често на тие средства што се одобрени на следната изградба која ти ги реши проблемите. Меѓутоа, има ли проблеми од организационен вид, од она што со малку добра воля и повеќе труд би можеле сега веќе да се отстранат? Тие, јас ги нарекувам као субјективни причини. Меѓутоа, сите тие субјективни причини на некој начин ги решивме или останува за решавање во најскоро време. А се другото што ќе остане, тоа е од објективни причини. Треба такси нешто? Свесни сме дека она што се обидовме, еве во 30 на минути, да го покажеме со нашава камера и оваа емисија, не е ништо ново. Тоа се работи што ни се многу добро познати на сите. Состојби одамна забележени и многу пати критикувани. Па сепак се провлекуваат со години и има многу изгледи да им ги оставиме на нашите помлади, токуку нешто не се промени.